Otkako gradonačalnik od Čilegov i sovjetničkata Kolarić ne može da se dogovorat koji da otpušta, koji da vrabotova vo prevrabotenata administracija, se pronajde solomonsko rešenje. O ne! Poterkot na nagradno vrabotovanje vo makedonski šumi! Град Скопје го измисли наградното отпуштање, кој има за цел да ја олесни својата администрација за цела една третина. Наградата се содржи во тоа што, доколку ви извлечат за отпуштање, имате загарантирана тужба со пресуда во ваша полза и ќе го олесните градот за добра сума пари, а пак ќе си останете на работното место. Вакви шанси за 2 во 1 победа во наградна игра до сега не се видени. Извлекувањата се на Божик и Стара Нова година. Солесно,